Со положување на цвеќе на споменикот на Евреите во Штип денеска се одбележаа 82 години од депортирањето на Евреите. Претставници од локалната самоуправа, владата, институции, делегации, здруженија и пријатели одадоа почит на 535 Евреи кои беа депортирани во логорот на смртта. Дополнително учениците со транспаренти покажаа дека овој ден никогаш нема да се заборави, но и дека не треба да се повтори. Заедно со претседателот на еврејската заедница Пепо Леви, кој што е штипјанец по потекло, заедно со претставниците на институциите, со претставниците на еврејската заедница и со нашите сограѓани, го одбележуваме датумот кој што никогаш не треба да се заборави, но треба да ни биде поука за во иднината, да имаме повеќе толеранција, соживот и да градиме едно заедничко општество без разлика на верската, етничката и било која друга припадност. Нека овој ден ни биде поука да го изградиме нашето заедничко општество и нашата иднина. Денеска во салата на Правен факултет се одржа и комеморативна програма, а потоа и поворка која започна од просториите на општината до споменикот на депортираните Евреи од Штип. Денеска им одаваме почит на 535 штипски Евреи депортирани во Треблинка. Утре ќе им одадеме почит на заедничка комеморација на сите македонски Евреи во Скопје пред Тутунскиот комбинат и навечер во Музеот на Холокауст. Македонија и депортираните Евреи, кои се негде 98% од еврејската популација, во тоа време секоја година се потсеќа на жртвите на Холокаустот. Јас сум му благодарен на градоначалникот на Штип, на градоначалникот на Битола, на Скопје, на комплетна македонската влада, никој, на сограѓаните на Штип, никој не ги заборави своите Евреи. Инаку, во текот на вчерашниот ден се одбележа 82 години од депортирањето на Евреите во Битола.